Крал на животните е свињата. Лав си уште не сме јаделе. Добро вечер. Со указ на председателот Иванов, 8 ноември е ден кога премиерот Груевски нема да се појавува на ниту еден медиум во Македонија. Во изјавата на председателот се вели дека по широки анализи и синтези дошол до сознание дека на народот му треба одморот хиперактивниот премиер кој нон-стоп работи за наше добро и за својата работа не информира преку медиумите. Токму затоа се вели во писменото соопштение на кабинетот на Иванов како врховен командант на АРМ решив Груевски да нема достапност до ниту еден медиум на 8 ноември 2015 година. Доколку премиерот не е испочитува наредбата, ќе го казнам 20% од плата, стои на крајот од соопштението на кабинетот на Иванов. Пред влада е нашиот репортер Миџо. Миџо, имаме ли реакција од владата? Да, колега Кичо, постои огромна огорченост во владата на Република Македонија по повод оваа одлука на господинот Иванов. Тука со мене е секретарот на владата, господинот Маки. Господине Маки, што велите за ова? Ние сме изненадени. Значи, не можам да ви опишам колку сме изненадени. Во овие моменти, меѓународната заедница, како што и самите знаете, е опасно настроена против владата на Република Македонија. Дуј седи на две столици, не знае кај да се определи. А слушаме дека СДСМ разработува некакви си тајни сценарија за насилно рушење на власта. Е во таков момент да доживеете нож во грб од страна на председателот Иванов, навистина нема смисла. Навистина, и како се чувствува сега нашиот премиер? Грозно се чувствува. Утринава посети психијатар и размислува за покренување на тужба против председателот Иванов заради нанесена болка и срам. А, велите бил на психијатар, беше. Сметам нека е време да отида. Беше. Како ќе влијае оваа одлука за 24-часовно неемитување на изјавите на господинот премиер на македонските медиуми врз неговиот рейтинг? Па сметаме дека ќе има пат на рейтингот од 0,50% до 1%. Што верувајте дека за нашиот премиер тоа е рамно на катастрофа. Како тој тоа ќе го преживее, никој од нас не знае. Ви благодарам многу. Толку од ова јавување студио. Колега Миџо, благодарам, а сега предлагам да одиме до Асоциацијата на демократски медиуми, каде прес држи Оливера Камиловска, председателка на Асоциацијата. Згрозени сме од насилниот упад на председателот Иванов кон премиерот Груевски и мешањето во пропагандистичката политика на владата. Со кое право, господине Иванов, вие му го одземате правото на премиерот да настапува на телевизија и на другите медиуми? Со кое право ни ги реметите нашите демократски вести во која главна тема се владините успеси од една страна и хомосексуалните потези на СДСМ од друга страна? Ние како асоциација на демократските медиуми ви информираме дека оваа ваша наредба нема да ја почитуваме и ќе се објавуваме се што ќе ни дојде од владата. Но пасеран товариш Иванов. Во меѓувреме формирано е граѓанско здружение во одбрана на слободата на говорот на премиерот Груевски. Ние, група граѓани, спонтано се собравме овде за да изреагираме на тоа дека Иванов наредил на 8 ноември Груевски да не збори на телевизија и по други медиуми. Прво, на 8 ноември е Митровден и ние сите се собираме по слави. Второ, на слави зборуваме за политика и гледаме ТВ вести. Трето, Груевски кога збори на телевизија сите не весели, ние сите му веруваме што и да каже и тоа е нашето сонце што не грее. Четврто, ако Иванов сака да знае, Груевски од него направи човек. Да не беше Груевски и партијата ВМРО ДПМН, за Джоле не би гласала и жена му. И пето, му препорачуваме на председателот Иванов да не рчка мечкову онакво, за да не му биде такво. Ја прашуваме опозицијата што мисли за потегот на Иванов. Со нас е Свето Пендрековски од СДСМ. Поведете.
Одлично и конечно храбар потек на председателот Иванов. Мислам, аман веќе од тој Груевски, само нешто објаснува, само нешто збори, само нешто лаже по телевизии и по медиуми. Доста е веќе. Извинете, само што ми јави од режијата дека пристигнало сообщение од кабинетот на Иванов, сега ќе ви го прочитам. Стои вака. Го слушнав гласот на народот и сватив дека народот сака да го гледа, слуша и да му се восхитува на Груевски. Ја повлекувам одлуката за 8 ноември и наредувам сите медиуми да имаат вести на 2 сати за што повеќе да го има премиерот на екранот. Имате ли коментар, опозицијо? Имам. Ова е дупка во Европа. Е, тоа е мојот коментар. Добро, понатаму не не интересира, а вие, драги гледачи, утре, на 8 ноември, гледајте го нашиот премиер Груевски за неговите успеси на секој 2 сати на сите наши македонски медиуми. Ви благодарам. Се на овој свет е толку многу релативно, па дури и кражбите. Каде, каде, каде? А? Што преше? Нигде бе, господин полицајце, лепи млеко земав. А зема лепи млеко, значи не ги купи, така? Добро бе, господине полицајце. Е, останав без работа, газдата ме отпушти. Дома ја мусти за ранење, жена, деца. Така, значи. Епа нема, сега ќе сидеш у станици, таму ќе си подпишот дека си украл... Аман, господине полицај! Не си лежиш, бре, притвор! За еден лепи млеко ли ќе ги платам, кој ќе имам пари? Епа не се без пари ти, ебе, момче! Добро вечер! Добро вечер! Добро вечер! Смеам ли да ме прашам нешто, господине полицај? Не смееш, не прекинуваш у вршање на политицка должност. Немојте така, грубо! Не намолам, господине! Да ме прашам, шо е проблемот? Шо е проблемот? Тоа да ме прашам. Чекам, моце. Чекам, моце. Абе, ти... Познат ми е гласот твој. Ајде да, нека ти текне малце. Ти да не си политичар? А малце да? Чекаме, ти си оној што украл 300.000 евра. Ајде ме зли јазици, 300.000 евра, јас сум украл. Немој така да. Ама тој си лагаш збори дека украл нешто. Кој лажат новинари? Лажат, мамица, нивна е, лажат. Знаеш што у живот никаш не смееш да признаваш такви глупости. Па нормално, но да држиш став како. А што е проблемот со господин? Гледаш ме стока народ, му дошло да ја лепи до едно млеко, ме краде. Краде? Краде? Господине, само лепче млеко само. Така, добра, зошто крадеш би си? Зошто, зошто така? Крадеш? Останав без работа, господине. Аха. Па деца гладни усти, морам да ги нарадам. Еве, ветувам ќе платам кога ќе имам пари. Ајде, не го апси. Ветува. Не го апси, а? Бе. Да не го апси? Не го апси, ја ќе платам сега место него, ќе ти дадам и илјадарче. Знаеш, јас сум христијанин, бе, мека душа, не можам да гледам вакви страдалници. Ама ти нешто мора да ми ветиш. Добро. Дека никад више у живот нема да крадеш. Важи? Ви благодарам на добрината, господине. Еве, јас ќе ви ветам дека никогаш во животот повеќе леп и млеко нема да крадам, така. Ама вие ако ми ветите дека нема да лапате провизии, нема да местите тендери, нема да лапате туѓи пари. Кај те спасувам од беда, бе, говно едно, гледаш, уште и предавања ќе ми држиш. Апси! Апси џукела, апси џукела. Тука народе. Пушти го, да. Ти него со леп, он тебе со камења те удара, бе. Ева е прав джентлмен, ме гледаш. Украл 300.000 евра и никој ништо не му може, може само да оговара, па зади него. Да, како оговара. А тебе ти дошло да е лепи да едно млеко. Пред мене, бе. Соко едно, за те гледам. Животно едно. Ало, мажишта, слушате внимателно. Приказни за жените. Во денешно време, ние мажите на нашите жени мора да гледаме како тие да се богини. Ако така не гледаме, ако не ги сакаме по цел ден, ако срцето не го даваме за нив, тие ќе се предадат на некој друг што ги третира како кралица, а ние ќе останеме со празни рачиња. По цел ден мораш да пишуваш фини, нежни пораки на Facebook и на телефон. А видиш ново објавена фотографија на Facebook, обавезно лайк. Постојано треба да ја кажуваш на жената колку е таа убава, а она ќе ти реплицира: душо, јас од утре почнувам да идам во теретана и за месец дена ќе видиш какви стомачници имам. Сите ние во денешно време како мажи мора да го разбереме јазикот на нашите жени. А тој знаете што говори? Во 50% од случаи кога жена ќе ти каже да, тоа значи не.
и обратно. Во другите 50% кои ќе ти каже не, тоа значи да. Мораш да знаеш да пеглаш, да переш, да уклучуваш перална, да миеш садови, да пружаш алишта, да бидеш по цел ден домаќинка. А навечер, навечер пастув! За жената не е проблем да лаже, бидејќи нивната девиза гласи: јас не лажам, освен кога морам, и по дефолт сите се поштени. Ова ти е добро за сите се поштени. Сите, брат. Че, во денешно време, жените се онакви какви што некогаш беа мажите. Псуја, пуша, одат по кафани, бркаат дечковци, менјаат дечковци ако треба по неколку во денот. И што е многу значајно, баш ги боли уво и пола грата кој ги оговара. И додека жените стануваат мажи, мажите полека, но сигурно стануваат жени. Статистички гледано, секоја година е се поголем бројот на педери во Македонија. Модерниот брак, модерната жена и модерниот маж не се ништо слично на бракот на нашите баби и дедовци, татковци и мајки. Ако има некоја жена што го почитува својот маж во денешно време, или е чвакната, или е птен чвакната. Или пак мажот, ако ја почитува својата жена, или е будала, или е птен будала. Се на се, паралелниот свет на мажот и жената никогаш не бил толку одалечен како што е сега. Ама не се секирајте, за пар години ќе биде уште поодалечен. Ви гарантирам. Можно е. Натаму тргнала. Ало? Златичко? Срценце моје. Само се... Се зезаме, бе, душове, се зезаме. Добро, бе, душичка, добро, добро. Ей, те сакам, душич. Те сакам. Кој беше, бе, жена ти, а? Човека? Па дека многу сум јадел лајна на телевизија. Епа, јадеш. И додам вечер кај мајка ми да спијам, пошто ќе и дошол колега, ќе работеле до полнаќ сметководство. Кај мама да спие. До полнаќ, па и у самото работи женати. Многу вредна жена имаш, Гюро. Ау, многу вредна жена, многу вредна. Највредна у цел свет. Ако мене си работи, па шо? Па шо мене работи? Колку се досадни сите во оваа држава, нон-стоп повторуваат дека младиве се селеле. Па што, нека се селат и шторковите се селат на југ, па до година се враќаат? Кад год се сретнемо, увек се залие, увек се заврши с неком од наши песама. Браво! Браво, другари! Супер! Епа, дечки, ја ме викнав на... Опроштај на журка кај мене у клубче тука. И зашто кај ке идеш? Се селам, пичам за Англија, правец Лондон. Шо збориш бе, Гуги, ај честито нека ти е, брат. Со среќа, браво, браво. Сега немаш граници, немаш проблеми, немаш визи, папу, Лондон. Шо ти е? Ти посакувам успех. Нормален ли овој бе? Уееее, да ти се плукнам у тоа вамаровците бе, најболји другар ти се сели од држава, ти... Ладен кошприца руше му честито. Добро Гюро, добро Гюро. Добро Гюро, да не мешаме политика. Сега да го испратиме човекот достојанствено да си отиде. Достојанствено. Што има бе, оле, тука достојанствено бе. Да ти се плукнам у тоа ВМРО бе, пола држава ние и сели фе. Што е бе сме иселиле пола држава? Па на Балканот од секојаш луѓето биле за гурбет бе, ало? Прадедо ми пред 150 години, знаеш кај бил? У Америка, у Нью Джерси бе, ало? Па да. И шо тогаш имало ВМРО СДСМ? Или турците биле криви? Не бе сакал да се збогади, отишол, се вратил, донел пари, изградил куќа. Се некои нови теории ми вадиш. Шо нови теории? Стварно? А нормално е да. Дечки, бе, мене ич не ми се оди, ама морам да одам. Е, гледаш, мора. А зашо мора? Зошто мора? Зошо работи, зема никаква плата, нема никаква перспектива у држава, абе не може да сожени човек овде. Абе така, чекај Гоги, чекај, ја ќе ти кажам. Знаеш што, сега у април ќе победи Зајко, ќе ни ја врати средната класа, после живот ќе се живееме, ќе видиш. Што се смееш бе? Ле лупање глупо. Абе, луѓе ви кажа, фич не ми се оди, ама морам за живот или смрт се работи. А. Ме сотра овие вамаровци. Што сме ве сотреле бе? Граници отворивме, визи више нема, Европа ни е отворена, Америка ни е отворена. Значи, он денеска решава дека сака да иде за Лондон,
утре иде купува карта од 100 евра за Лондон, заутре добива виза, у среда е у Лондон. Па тоа е, човече, дело на ВМРО. Чекај бе, од преска те слушам, бе, чекај бе. Абе ти како да се радуваш дека ќе... Да, па не се радувам. Е, па што не се радувам? Ти се радувам да ви кажам искрено, од него жива женска не може да фати на скопје. Добро, да, право се. Кажам, дечки, а многу ќе ми фали, да, не знам како ќе излам тоа без вас, живи сме ми кажа. Чекај се, е, сега ќе плачеш, на мене ќе плачеш. Знаеш што нарочито тоа тие твоите глупи шалички, ти ги обожавам, ле, злоте. Трто си, Олега, знаеш да ме расположиш. Да ти се плукнам у тоа ВМРО, да ти се плукнам, бе. 6000 народ иселив тебе, да ти се добре, плукнам. Добре, бе, добре, бе, 6000, бе, 3 милиони ги иселив, однаке, бе. Бе, како лупаш глупости, комуњарва една глупава. Мислам, од Србија шо има 10 милиони жители, па си иселени милион и пол, од кај нас 6000 били иселени. Па сте били у Софија у задње време? Сум била празна. Е, па празна, па празна. Па жив Бугари нема бе, све тоа отиде на по Шпанија, по Мали, да, по ова, по она. Па така и Гоги, нашол човекот работа, па ќе оди. Шо ќе работиш бе, брат, у Лондон? Шо знам бе, брат? Ако треба и жигово ќе работам се, а шо да правам, шо да правам? Како бе жигово ќе работиш? Па ја мислев, си нашол нешто меѓу време бе. Работа те чека, нешто, ваму, таму, како така? Не бе, не. Инцидентно ми излезе ова од пред 2 сати, решив дека ќе одам за Лондон. Е, шо е бе брат, толку ургентно? Е, па, витекно е ова колешка моја Весна, шо ви зборам дека се гледам од време на време, се дружи. Да, се, се, добра, се, добра, се, и, кажи, и, шо се? Е, па ми се јава, е, са бајали ми вика, Гуги вика, јас сум трудна. Е, па и викам, добро викам, Весна, што ме таква работава, ако треба, ќе се земеме, нели, како што е редом, така? Така, нема збор. Е, па вика, има еден проблем, викам, и шо е проблемот? Па вика, не сум сигурна, вика, дали е од тебе. Е, па добро викам, ако не е од мене, викам, од кого е детето? Од стар знае. Е, па вика, или е од тебе, или е од колегата до тебе. Биро шо делиме, еден од друг шо сме со биро, со колега. Да, и така ми изгледа. И добро викам, Весна, шо правиме сега? Вика, ништо, вика, ќе фрлам петка глава и кој ќе има среќа, тој ќе биде татко. И ти што? И како што гледаш, се спакував ја, ќе бегам за Лондон, а нека фрла петка глава колку сака. А, виде, виде дека нема проблеми што живе у Македонија, он има проблеми со Весна, бе, брат. Виде, виде ли? Не е толку Весна проблем. Ами? Проблем е брати, он има агенција за обезбедување. То кафе у вратот, спојај му е вратот со ова тука. И сите другари му се такви. И замисли она фрла петка глава и се поводи дека е моја детето на петка глава и што ќе треба да земам за жена, така, а не сум сигурен. И ако не, очевидно ќе ме згрбачат тие човечи. Абе, коки све проблеми со тебе, бе. Ама видовте ли? Наше ВМРО отвори граници, иначе сега купче ќе особиравме. Глупости. Е, шо глупост? Проблеми со мене, да, него дај да идеме побрзо, пошто Весна рече у 7 саат ќе фрла петка глава. Ла, ла. Ајде, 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 брат. Да ме носите на ред. Весна лесна, знаеш ли што е? ВМРО моја шо владае со песна, бе! А, бе, проклето ВМРО! Ќе видите вие у април, ќе ве сотреме! Жити се! Е, не ми го спомнијај тој април! Веста треба се порадим април! Дај да идеме на аеродром, човече! Бегај! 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 Опа! Ќе да се на средни рот, ајде се бе! Да, ние нешто малку се скржави сме. Да. Да. Малку се. Е така да се качувате пешки, да нема лифт, нема кафе, цигари никако. Тоа е. Здравство. Е тоа е здравство. Да. Добро. 98,6% се задоволни од љубезноста на лекарите. Значи доктор Ренфо да те прегледа. Ја сам мислила да сте ви ортопед. Многи мисле да сам неуропсихијатар, а јас сам и ортопед, и гинеколог, и зубар. И судството ни е падни стани. Друже, друже суди,
А вистината ме освестува и ме предупредува дека повремено се случуваат работи кои ја загрозуваат независност. Како и да е. Сведоцима сам дужен да кажем да пред судом треба да говори истин. За лажно сведочење зна се. Бидејќи ценам дека токму овој научен форум е вистинското место, каде што треба да се кажат и позитивните и негативните работи. Трео се мало на чист вазду загушниво оде. Ајде се. Се силиме накратко во Ватикан. Пријатно не изненади кога излегувавме од посетата кај папата, нашиот поранешен поклон, што лично ја го врачив на поранешниот папат. Овој папа беше многу омилен меѓу жените. Постоје две врсте жена у животу. Жене кое многу причају и кое не престају. Ако еднаш потврдуват сорбата ко лажат, нема гласови за ниједна политичка партија. И ако сум од СДСМ, ќе ја скинам мојата книжка и одеме до крај. Бла, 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 бла. Сега е на анкета на тема храна. Ние немаме пари леп да јадеме, ти во месото ме акна. Не, дај нешто по ниско да го ја. Може гравче? Дори не се свари, ке ти се свари, после тоа се додава вегета, бибер, сол и тие работи. Промоција на културата граф, како наше најпознато и јадење и култура. Оближуваме коски тоа шо фрла едно време на кучињет. За крај спорт. Преку најтешката атлетска дисциплина, која што е тесно поврзана со издржливостта на поштарите како разнесувачи на добрите вести. Комуналија е милиарда. ТВ предплата 5 милиарде. Инако е чувството, нели, која ќе се добие честитка за нова година. Е, ти рачуне, бази. Време е за шампиони. 22 годишниот Димитар Георгиев по трет пат стана светски шампион во кикбокс. Што правите вие? По дома си собирате злато? Па не, ги колекционираме, да. Ако баш убаво. Минатиот викенд во Белград се одржа светското првенство во кикбокс лајт дисциплина, на која имаше над 700 надпреварувачи од 48 држави. За нас може би ова е најдобар пласман до сега како репрезентација на светско првенство, светско сениорско првенство, со тоа што сите борци се покажавме добро, прво коло немавме пораз, сите имавме квалификации, имавме големи шанси за да стигнат повеќе борци до финали или полуфинале. За жал, мислам, и за среќа се вративме со два златни медали и една бронза. И плюс Ненат Маноиловски го прогласи најдобар борец на турнирот. Еве го Ненат Маноиловски. Има 29 години и е пресрекен човек. 4 борби, секоја кола беше се потешко и потешко, све до финалет. Најато беше, не знам, претешко. Против кого бевте во финалето? Против Турчин. Напредувате, чето од Турција беше стварно феноменален, го следев секој коло и знае дека ќе се паднам со него во финале ако стигнам. Чи победуваше со леснотија сите борби, осен кога дојдем пружив, не знам, многу јак отпор, со тактиката на селекторот и на тренерот, значи изувував победа. Тактиката била со јако темпо да се умори противникот и после да се мава од сите страни. И така Ненат стигна до златото. Инаку, и Ненат, и Димитар во својата колекција имаат и по едно европско сребро. Идната правничка, Стефани Тодорова, почнала да се занимава со кикбокс на свој 25 години. По тригодишни тренинзи се изборила за место во репрезентацијата, а на своето прво светско првенство си лапна бронза. Какво е чувството да се тепаш против жена? Многу е поедноставно со жена, најубли со машка. Така ми, да, во секој случај. И за начини се силите, секогаш тука техниката и искуството, кое што е многу битно. Сте имали ли ситуација надвор од тренинзите да го примените овој спорт? Не. Сета таа енергија се насочува на тренинзите, кои ќе излизате надвор, сте сосема нормален човек. Јас не зборам за вас. Туку некој ненормален да ви пристапи па да го совладате. Во тоа смисла беше прешлено. Секогаш ние спортистите да сме посмирени и настапуваме секогаш последна да е намера, меѓутоа во секој случај до сега не се случило примена на прекомерна сила надвор од тренинзи, односно надпреварување. Ајде сега малку околу овој спорт. Има три рунди од по две минути. Кикбоксинг значи дисциплина каде што има кикови со нога, бокс со рака нормално. Значи удирање. Удирање. На кратко удирање.
За да ти даде судијата поен, ти мораш ударот да го изведеш правилно, технички, да бидеш во правилен став и нормално да биде доволно силен ударот. Да не биде насреќа пуштен удар, погодиш и да ти дадат поен. А кај смееш да погодиш? Па смееш скоро во целиот предел на телото, над коленицата, во стомак, во глава и тоа е тоа. И буквално се бележи секој удар, значи... Секој чист удар. Да удрам овдека, поен. Поен. Еден овај за вас. Без разлика дали е со нога или е со рака? Без разлика дали е со нога и со рака, е сега, ако е ударот поатрактивен, ако е со скок, ако е со вратење, ако погодиш во глава, нормално мора да е чист удар. Ако погодиш во гард, ако го блокирам ударот, тогаш немаш поен. Ако е атрактивен, тогаш добиваш 3 поени. Борилиштето е со димензии 6x6, што ќе каже во 36 метри квадратни следува обшта трканица и тепаница. Кај го гледате противникот во очи? Секогаш е различна тактика. Никогаш го гледате во очи, никогаш гледате долу, дистракција да направите на горе рака. Значи има маневри некои кои што доаѓа се тек на работа, односно искуство. Споменавте финти, која ви е најомилена? Да победа. Гаранти има повреди во овој динамичен, тактичен, кондиционо атрактивен спорт. Има доста повреди, ама нема сериозни. Значи има најаѓа што сум имал јас лично, напукнатини по особено по стапалата, по нозете. Како сте ја добиле пукнатини? Од противникот тоа ќе блокира или ќе промашен, ќе поведам во лакт, во колено, таква работа. Значи не изгледа толку страшно. Значи сме јаки, силни момци и девојки и све тоа го истрпуваме. Најтешко ние од Сабајле. Тогаш се не боли и се крцка како кола пред ремонт. Низ шега раскажува Ненат, ама сите додаваат дека никогаш не би се откажале од овој спорт кој го тренираат и по два пати во денот. Може би Нене била за фудбал. Не сме лоши за кошарка, ракомет, одбојка, ама за кикбокс сме шампиони и тоа светски. Браво, младичи! На 8 ноември, недела, го славиме споменот за светиот великомаченик Димитрий. По потекло од Солун, син единец, добиен по многу години молитвено богославие. Татко му на Димитрий бил војвода Солунски, па кога умрел, го поставиле неговиот син за прв човек на градот. Христоборниот цар, Максимијан, му порачал на Димитрий да ги гони и истребува христијаните. Но новиот војвода не само што не го послушал царот, туку јавно го исповедал и го проповедал Христос. Кога слушнал за тоа, царот дошол во Солун, го повикал Димитрий и го испитувал. Војводата јавно и без двоумење признал дека е христијанин, го изобличил идолопоклонството пошто бил фрлен во затвор. Знаејќи што го чека, Димитрий го предал сиот свој имот на ученикот Луп, за да го раздаде на сиромасите. По неколку денови биле испратени војници и Димитрий среде молитва бил избоден со копја. Неговото тело тајно го зеле христијаните и чесно го погребале, пошто потекло исцелително миро, преку кое мнозина болни се излечиле. Неговите чуда се безбројни до овие наши дни. За многу години. Јовица Блажевски боледува од церебрална парализа. После 7 третмани соматични клетки во Москва, пред Јовица е последната интервенција која би требало да му даде нови крилја во животот. Потребни се уште 4000 евра за да се отиде до крајот на годинава. Доколку сте во можност, донирајте 100 денари на следниве телефони: 070-143-109 и 077-143-314. Ви благодариме на човечност. Парната машина е пронајдена, бидејќи е невозможно да се пронајде непарна. Пријатно. It's big.